Букви од надгробни натписи се крадат од штипските гробишта. Само за два-три дена недостасуваат најмалку 20 христијански символи од гробовите. Ние имаме сега сознание околу 10-12, можда има и повеќе, меѓутоа никој не ни е обавестил. Важно за 10-12 гроба имаме сознание. На мене не ми е јасно која е нивната материјална добивка тука, бидејќи тоа што го украделе, тоа нека тежи 300 грама, нека кошта 50-60 денари, меѓутоа е направена, како што реков, голема душевна болка, а материјална корист нека имат, е направена штета материјална на луѓето околу 3000, 4000 денари кошта тие букви што се украдени. Кражбите од гробиштата се честа работа на криминалците, но кражба на крстови и букви од надгробните натписи досега не се случила. Јас сум изненаден сега од овај случај, вас кога видов, тука стварно грозно е, значи, еве. Веројатно со тие букви, ако се вредни, да речеме, бронза или шо ли е такво нешто, или да речеме бакар или како злато, мисле дека е злато, крадат го и го негде носат го некаде, веројатно да го продават. Пред некој ден група две-три деца видов горе во еврејските гробишта. Баш сумно ми беше. Снимаа нешто с телефонски, ама млади деца беа групата, дали беа нешто да во еврејските гробишта да проверуваат, тоа не може да кажам. Како и да е, од Исар најавуваат. Ние сега имаме преземено мерки, сме договарани за да се појача оваа нашата стражарска служба. И имаме у предвид сега да се гробиштата оградат, ради овие работи што се случуваат, ние баравме и порано. Бизарната кражба е веќе пријавена и во полицијата, па заштитата на околу 4000 гробници во Штип ќе биде засилена и од полицијата.